Почитувани гледачи, добро утро и добро дојдовте во најновото издание на 24 од се срце. И денеска повторно со вас заедно јас Сања Савески, секако мојот редовен гостин доктор Жарко Кушти, генетички консултант од Сдруженијето на граѓани Помагам. Заедно во откриени тајни и денеска не очекува уште една нова и интересна тема на разговор. Ве поканувам да останете на програмата на телевизија 24 вести и да бидете дел од нашата денешна емисија. Во денешната емисија на Откриени тајни ќе зборуваме на една доста интересна тема со која што верувам дека ќе го задржиме вашето внимание. Секојдневно околу нас сретнуваме лидери, сретнуваме луѓе кои што имаат одредена група околу нив во која што се труда да завршат голем број на обврски. Некои се поуспешни, некои не се толку успешни во остварувањето на задачите. Кои се карактеристиките на успешниот лидер? Денеска во Откриени тајни, заедно со доктор Жарко Кушиш, генетички консултант од Сдруженијето на граѓани Помагам. Бидете со нас и проследете денешната Откриени тајни. Време е да започнеме денешната Откриени тајни и секако разговорот со доктор Жарко Кушиш, генетички консултант од Сдруженијето на граѓани Помагам. Темата секако веќе ја знаете. Жарко, добро утро и добро дојдовте. Добро утро, Сања. Добро утро за нашите гледачи. Едва и чекам да почнеме со емисијата. Верувам дека гледачите со нетрпение го очекуваат почетокот на новата емисија од Откриени тајни, секако темата која што денеска ќе разговараме, јас веќе ја најавив, станува збор за карактеристики на лидер. Да. Сите пред ТВ екраните да погледнеме кои можеби ги има овие карактеристики и што всушност представува лидер. Кога ќе се спомене лидер, несомнено сето тоа го поврзуваме со одредена група. А лидерот всушност е човек кој што ја води таа група во одредена насока, односно во одреден правец. Кажете ми, Жарко, колку денеска имаме луѓе кои што се посветени на групата и дали во денешно време се повеќе и повеќе имаме индивидуалци или пак се помалку и помалку ги имаме овие луѓе кои што се посветени на групата, односно лидери? Точно, значи, оваа емисија денеска е посветена на групата, фактички на карактеристиките кои што лидерот ги има, но е технологија за групи. Многу често и секој од нас, сигурен сум дека може имал некое разочарување поврзано со група или кога се обидувал да води група и така натаму, но проблемот е само затоа што не сме ја знаеле точната технологија како да обединиме група, како да организираме група, како да мотивираме група и така натаму. И во оваа емисија баш сакам да дам акцент на убавината на групата, затоа што човекот може да обстанува како индивидуа. Секој од нас има порив да обстане како единка. Така секој од нас сака да останеме, да обстанеме на најдобар можен начин како поединци. Сакаме да обстанеме преку фамилијата. Така секој од нас сака да има фамилија, деца, сите тие правила кои што важат за фамилијата и како една фамилија подобро да обстане и да обстане на посреќен начин. Но исто така имаме големо задоволство кога обстануваме преку група. И тоа е еден порив. Ако се подсетиме кога сме биле помлади, колку сме сакале да играме и да членуваме во група. Грото од времето сме биле надвор и сме биле со група. Не сме сакале да бидеме сами дома или затворени и така натаму. Целиот порив ни бил да креираме и да формираме групи и да членуваме во група. И повторно ќе кажам, ако се навратиме на тој период кога сме биле помлади, кога сме биле деца, колку било интересно да обстанеме како дел од некоја група. И ќе видиме дека како тече животот, ние за оваа тема и често разговаравме, дека некој начин човекот добива порази, добива разочарувања, се случуваат некои работи во нашиот живот поврзани со групите. Може би сме имале некој неубаво искуство со група, може би некој од членовите на групата ни наштетили, како и да е. Човекот почнува полека и полека, за жал, од тие сфери на животот да се повлекува. Веднаш ќе видите дека човекот више не презема одговорност за групата, затоа што гледате, групата е преубав, само по себе е еден организам кој што има свои правила како да обстане. Членовите на групата ја креираат таа група, таа група има своја цел, сака да обстане, обстанува на некој начин. Ќе видиме дека како животот изминува, некојаш луѓето имаат тенденција да се повлекуваат од членување во групата. Може би поради сме биле активни, сме биле во хор, сме биле во игрорна, во различни секции во кои што сме членувале. И за жал, некогаш
почнуваме да се повлекуваме од тие сфери на животот, почнуваме да бидеме предоминантно активни во фамилијата, па тоа ни е битно, па некојаш луѓето чак што више од фамилијата се повлекуваат, поради тоа што на некој начин пак ќе кажам имаат кавги, загуби, разочарување, што ќе се повлече, ќе стане индивидуалец и ќе се затвори во соба и едноставно почнува да мисли исклучиво на својот обстанок. Но тука воопшто нема задоволство од животот, затоа што ако речеме дека овие се све сфери во животот од кои што можеме да црпиме задоволство, значи групата е сфера каде што можеме да имаме некаква игра, каде што можеме да членуваме во нешто и каде што можеме да добиеме задоволство. Фамилијата исто така е сфера која што ја креираме и ја формираме, не да имаме неуспех и разочарување, туку напротив, да имаме обстанок и да имаме успех и да бидеме задоволни од членувањето, односно од бивајќи дел и формирање на фамилија, но многу често ќе видите како животот тече, човекот и единката почнува да се повлекува од овие сфери на животот и почнува да се индивидуализира. Дури на крај, на крајот на криштата не почнува ни сам себе да се контролира и на еден начин животот почнува да делува понесретно. Човекот да не биде задоволен дури ни од сам себе. Но за жал, тоа е поради тоа што човекот не ги знае правилата во овие сфери на обстанокот. Зборевме многу за единката во сите наши емисии, зборевме за умот, како да го контролираме умот, како да ги контролираме нашите емоции, дека имаме реактивен ум кој што ни се вклучува во дадени моменти, кој што не спречува, кој што не прави да се чувствуваме несигурни и така натаму. Многу од нашите емисии зборевме за единката, за индивидуата и како да го подобриме неговиот живот. Но во оваа емисија ќе зборим исклучиво за групата и карактеристиките кои што секој лидер треба да ги има и тоа се негови карактеристики поврзани со обстанокот преку група. Секако, Жарко, дека целта на лидерот е да обезбеди обстанок на групата и на оние со кои што раководи. Можете ли да ни кажете на кој начин лидерот обезбедува обстанок на групата? Интересно е дека групата, пак ја кажам, значи има свои правила на обстанок. И групата, секоја група има своја цел. Групата е формирана поради нешто. Ето таа група, секоја која што е формирана, има некаква цел која што е зацртана, која што сака да ја оствари. Продукцијата, зборевме во претходните емисии, дека е основа на моралот. Кога ќе кажам морал, значи позитивни карактеристики и позитивни емоции кои што секој од нас ги има. Кога сме продуктивни, еве да кажеме како индивидуа, да не навлеземе во сферата на групата. Имаме зацртано да научиме нешто денес и сакаме да учиме и учиме многу и сме постигнале целта која што сме си ја зацртале за денеска и таа продукција ни дава се чувствуваме многу убаво. Се чувствуваме многу исполнето во текот на денот. Некогаш кога денот воопшто не е исполнет со продукција се чувствуваме разочарани. Се чувствуваме чак што више се чувствуваме изморени поради тоа што не работиме ништо. Гледате самото постигнување на зацртаните цели. Самата продукција која што е секогаш во некоја насока да постигнеме нешто, не прави да се чувствуваме убаво. Така и со поединците во групата. Лидерот или раководителот е човек кој што мора да ги натера поединците во групата да продуцираат. И секој од нив да го продуцира тоа за кое што тој е назначен да го продуцира. Зашто е тој таму? Која е неговата должност? Кој е продуктот што се очекува од тој човек? И ќе видите дека имате група во која што ќе дојдете и луѓе во повеќе разговараат. Не се таму веќе за целта на самата група. Голем дел од нив не ни знаат која е целта на групата, зашто групата е формирана, кој е продуктот на самата група. И ако го сведеме оваа продукција затоа што целта ни е групата да обстане, како групата обстанува, на крај краишта ние сакаме да земеме плата од групата во која што членуваме, нека е колективот, нека е нашата работа, нека е фирмата во која што работиме. Фирмата мора да продуцира нешто како продукт кој што ќе го замени, односно ќе го размени со околината за средството е за пари. Гледате, во основа парите се многу едноставна тема, не сме ја начнале никогаш во нашата во нашите емисии, но е многу интересно дека кога ќе осведете, парите се само размена за продукт. Ние нешто треба да испродуцираме, тоа што ќе го испродуцираме му треба на некого, на тој што му треба ни го купува ни дава пари за нашиот продукт. Групата за да обстане мора да го продуцира продуктот за кој што групата е створена да продуцира. Секој поединец во колективот, во групата, има назначено место и што треба тој да продуцира и како неговиот продукт се вклопува во финалниот продукт кој што самата група го има за цел да го испродуцира. И кога ќе дојдеме на работа и не сме продуктивни,
Откриваме дека не се чувствуваме убаво. Однаш работата ја губи целата драж која што има. Лидерот е човек кој што треба да ги натера луѓето да бидат продуктивни и да го продуцираат она за кое што се назначени во групата да го продуцираат. Фактички, работниците го обожаваат и го сакаат и го почитуваат лидерот кој што ги треба, кој што ги тера да испродуцираат нешто и кој што ги тера да ја завршат својата работа. Лидерот значи е човек кој што е некој кој што ќе ги мотивира членовите на групата да го продуцираат она за кое што се тие таму и кога ќе се деси тоа, членовите на групата се чувствуваат многу убаво и нивниот морал се крева многу високо, поради тоа што моралот нас зависи од продукцијата. Една од работите која што ја споменуваме често во нашите емисии е одговорноста. Секако дека не може да не ја поврземе одговорноста со лидерството. Самата идеја да се продуцира, односно да се натера групата да создава, самото по себе носи одговорност. На кој друг начин можеме да ја поврземе одговорноста со лидерството? Во овој дел од емисијата ќе збориме за одговорност, можеби и малку и подоцна, но сакам да опфатам еден аспект на одговорноста кој што е на некој начин не повеќе филозофски, но по основа, да кажеме што е тоа што е одговорност. Ајде да речеме вака. Имаме некој човек кој што живее во некоја зграда, чиј што двор е несреден. Гледа дека дворот не е среден и можеби тоа му пречи. И презема одговорност, тоест тој си ја назначува таа одговорност на себе да направи нешто дворот на зградата да биде посреден. Тоа е нешто кое што е обстаночно, така нешто кое што ни носи обстанок. Сите ќе се чувствуваме поубаво ако сите станари на зградата имаат двор на кој што се горти, кој што е поубав. Но гледайте, лидерот станува свесен за некоја работа која што тој себе си ја назначува. Може би има некоја цел. Станува свесен за тоа дека сака да го подобри изгледот на дворот. Е сега, тој си ја назначува таа одговорност на себе. Поради тоа што станува свесен дека има нешто кое што може да го подобри. Нешто за кое што ќе преземе одговорност. Гледате што се случува првото нешто кога на некој ќе му дадете одговорност. Имате некој човек и ќе му речете, ти си одговорен за таа работа. Или, например, не знам, ќе му кажете на некој човек, ти си одговорен за тој твој колега или ти си одговорен за тоа дете. Она што се случува прво на некој кога ќе му кажете дека е одговорен за нешто, неговото внимание се насочува на тоа нешто. Гледате, човекот станува посвесен за тоа нешто. Ако некој ми каже, Жарко, ти си одговорен за Сања или Сања е одговорна за камерманот, првото нешто што се случува е нашето внимание го насочуваме на тоа нешто. Лите имаме луѓе можеби кои што ќе поминат покрај зградата и воопшто не го ни приметуваат дворот. Гледате, свесноста не е таму. Немаат одговорност. Точно, затоа што одговорноста е поврзана со свесноста. Ако ние му назначиме на некого одговорност, то веднаш го правиме свесен за тој дел од работата за некој друг човек, за тоа што треба да работи. Некој човек ќе дојде на работа и никој не му дава одговорност. Не му вика, ти си одговорен за тоа. Глите, треба да му кажете на некој, знаеш што, ти си одговорен за тоа. И веднаш тој станува свесен за тој дел, за таа сфера за која што сте му назначиле одговорност. Е, сега, интересно е дека лидерот си назначи одговорност себе си. Глите, лидерот себе си ја назначи одговорност. Може би има над него некој поголем лидер, кој што му е назначува него одговорност и ќе му рече, ти си сега одговорен за тоа. Но гледате, секогаш лидерот е на некој начин посвесен за некоја сфера на одговорност од оние луѓе кои што се обидува да ги мотивира на тоа што сака тој да го постигне. Да го земеме примерот со дворот. Значи, тој се назначил одговорността дека треба да се среди дворот на таа зграда. Гледате, тој станува свесен сега за таа сфера, за тоа подрече за кој што тој преземал одговорност. Кога човекот е свесен за нешто, првото нешто што ќе се деси, ќе почне да влезе у комуникација со тоа нешто. Така, ако ние сме одговорни како тим, за секој еден од нас е одговорен за секој друг, првото нешто што ќе се деси комуникација. Ете, тоа ќе се деси и со колективот. Ако на секој од вработените му назначите одговорност, ти си одговорен за своето работно место, ама секој од нас е одговорен за другиот. И кога ќе кажам одговорен, не значи да го критикувате некој постојано. Него едноставно ти е вниманието на него,
да влезеш у комуникација и да видиш што е тоа што му се случува на тој човек и дал тој човек може на некој начин да му помогне. И да се навратиме на дворот, чистењето што го земавме како пример. Лидер е некој, значи, кој што презема одговорност за нешто, сам си ја назначува одговорноста за тоа, поради тоа што е свесен за некој дел, кој што сака да го коригрија. Гледате, имате цел, има визија, има план, има намера што сака да постигне. Но намерата не може да ја постигне сам. Сака да мотивира и други луѓе, затоа што целта е голема. Не е тоа индивидуална цел, тоа е цел на целата група. И некојаш убавината е да вклучите други луѓе, затоа што има комуникација, има размена на идеи и од тоа добиваме задоволство во животот. Но што се случува кој е лидер? Тој треба останатите членови или станари, да кажеме, на зградата, да ги натера да видат и да станат свесни за некој дел од тоа што сака он да го сработи. Може би некој ќе му стане реално дека може би може да преземе одговорност за шишање на оградата. На некој ќе му кажете сега, ти ќе средиш оградата, тоа е твоја одговорност. И човекот станува свесен за тој дел од својата сфера. Друг човек може би ќе биде одговорен за цвекињата. Гледате, назначува одговорност лидерот на другите членови од групата и тие стануваат свесни за областта за која што тој е генерално одговорен и свесен, како обшта област. И целта на лидерот е како да ги мотивира луѓето, како да ги натера и они да го видат тоа што и тој го гледа, затоа што гледате многу е тешко да им само наредувате на луѓето да бидат одговорни за нешто, ако самите тие не го препознаат тоа, самите тие не видат дека таа идеја која што лидерот ја има е обстаночна за целата група и дека ако ја учествувам во тој проект, дека и мојот обстанок ќе биде подобар не само како член од групата, туку и може би како индивидуа. Денешната тема секако е карактеристики на лидер. Во текот на емисијата ќе наведеме веројатно повеќе карактеристики, но за самиот почеток можеме ли да одвоиме една карактеристика која што е најзначајна за еден лидер, која што тој треба да ја поседува и ја има, и дали би можеле всушност да одвоиме некоја карактеристика која што е најбитна за лидерот? Да, ќе кажеме, има многу карактеристики, но не сите се преубави, но има една карактеристика на лидерот во колку тоа нема, ништо нема се деси. Ајде да се навратиме на примерот за чистењето на дворот през град или било кој друг пример нека биде. Еве, нека биде целта која што сакаме да ја постигнеме со колективот или со групата во која што членуваме. Сакаме да ја подобриме Македонија во некој сектор, во некоја сфера. Едноставно, лидерот ги има таа визија. Зашто да го подобриме тоа? И како, ако овој план мој кој што ја го имам и оваа моја визија која реализираме, ќе биде добро за нас како група. На крајот на криштата ќе имаме некој производ, тој производ ќе можеме да го размениме со околината, каде што околината ќе ни даде на нас приход, пари или што и да. Но ајде да се навратиме на чистење на дворот, поради тоа што е како пример, да кажеме, мислам дека е пореален за генерално за сите нас, голем дел од нас така живееме во згради, но не мора да е згради, нека биде уличка, нека биде мало, каде да. Собствениот дом во едно семејство. Собствениот дом или семејството, така? Значи, кога лидерот, пак ќе кажам, се назначува одговорноста на себе, тоа значи дека е свесен за нешто дека треба да го направи. Гледате, тоа е одговорност. Не можете некога да го присилите на одговорност. Гледате, човекот презема за одговорност за оние работи за кои што ќе стане свесен. Може би имаме некоја карактеристика во нашиот карактер за кој што не сте ни свесни дека ја имате. И вие не можете да ја смените таа карактеристика додека не сватите и видите дека имате таа карактеристика. Некој може да ти каже, ама Жарко, ти тој го правиш. Ама ја ако не можам да го видам или тој не ме натера да го видам тоа што го правам, ја не можам да преземам одговорност за тоа, поради тоа што не го гледам тоа, поради тоа што не го соочувам тоа. Е сега, лидерот гледа нешто кое што треба се коригира, кое што треба се подобри. Има некоја цел, има некој план, така има некоја визија, која што го мотивира него да креира. Но пак кажеме, сам не може тоа да го направи. Сака да ги убеди останатите членови на групата да го видат тоа што го гледа и тој. И не сите ќе го видат баш тоа што го види тој, но, пак ќе кажам понатаму, лидерот треба да има дадени карактеристики со кои што ќе ги мотивира луѓето баш да го видат тоа што го гледа и тој и како да ги мотивира и нив да идат во ист правец заедно со него. Но ајде да кажеме дека лидерот си ја назначил себе одговорноста, значи тој е свесен за тоа што треба се направи, назначил одговорности на другиве луѓе.
што треба да прават. Може би идејата ни е да го исчистиме овој простор. Тоа не е крајната цел. И сега, секој еден од нас може би не е ни свесен дека е прљаво, но лидерот вика, прљаво е, треба да го направиме да биде почисто, окей, ти ќе го правиш тоа, ти ќе го правиш тоа, ти ќе го правиш тоа, ти ќе го правиш тоа. Така, и сега секој еден, кога добива должност, станува свесен за својата работа. Нели му назначуваат одговорност, кога ќе му назначите одговорност, ти треба да изметеш. Човеков станува свесен за тоа, станува свесен дека нема метла, дека му треба усилувач, се зголемува свесноста. Така. Но не е доволно ако го некого направите свесен за својата сфера на одговорност, која што е дел од целиот план. Затоа што ја можам да сум свесен дека треба да изметам или дека треба да усисам, но може да остане само на тоа дека сум свесен за тоа. Гледате, карактеристика главна на лидерот е прво да работи на планови кои што се популарни за луѓето. Кога ќе кажам популарни, подразбира да разберат луѓето зошто тој план, зашто таа идеја негова е обстаночна за целата група. Зашто е добро ова за целата група да го направим? Значи, мора да стане, да има на некој начин согласување на групата со тоа. Гледате, бракот, групата, па и бракот е група, се држат врз база на согласување, врз база на нешто. Зашто тоа да го направим? Океј, сме се согласиле зашто тоа треба да го направим. Треба да исчистам, да го исчистам мојот дел, или мојата канцеларија треба да ја средам, така или мојата работа треба да ја направам. Но треба тоа стварно да го завршам. Затоа што гледате, во физичкото универзум имаме акција. Ако идејата остане идеја, тогаш групата никаде не напредува, индивидуата никаде не напредува. Главната карактеристика на лидерот е да дава наредби и да види дека наредбите се завршени. И гледате, ова не е мала способност. Ова е главната способност која што еден лидер треба да има. И е вистинска способност да даде наредби. Значи, не само што сте ги освестиле луѓето зашто треба да ја презема таа улога во фирмата, во групата, и ова е нивната должност, него сега треба да ги натерате, да им дадете наредби, за да ја сработат самата акција. Затоа што кога ќе ја сработат акцијата, тогаш тек има продукција. Гледате, не имаме продукција предходно. Предходно имаме свесност, имаме потенцијална одговорност, дека знаеме каде треба да работиме. Но вистинската одговорност е кога ќе превземеме акции во физичкото универзум за да го завршиме тоа што сме го зацртале или за кое што сме свесни дека сме таму. Зашто постоиме? Постоиме поради тоа. Океј, ако постоиме поради таа цел, тогаш мора да ги превземеме акциите за да можеме да го направиме продуктот поврзан со тоа. Лошиот лидер не дава наредби или не бара да ги завршите наредбите. Гледате, луѓето не сакаат човек кој што не им дава наредби. Затоа што наредбите се необходни за да луѓето почнат да креираат. Затоа што многу често ќе дојдете дома или во колективот и ќе видите дека никој не се сработил работата. И ќе видите во фамилијата мајката, таткото, кој да ќе почне да дава наредби. Тој е добар лидер, поради тоа што ако не дадете наредби, работата нема се заврши. Кој имате колектив, мора да имате човек кој што дава наредби. Гледате, многу често ќе дојдете на работа и не знаете што да работите. Гледате, си викаш, па немам задачи, немам нешто што треба да го сработам. Гледате, тоа е должност на лидерот, да ви даде наредби секој ден, за да можете да сработите нешто. Фактички, во една група, која што е на многу високо ниво на одговорност, луѓето не работат на наредби, работат на иницијатива. Гледате, секој поединец има иницијатива, не чека да дојде наредба од лидерот или од предпоставениот. Ако има стварно високо ниво на одговорност, тој самиот ги превзема чекорите акциите кои што му се необходни за да си го заврши својот дел од работата. Но кога ќе почне одговорноста на вработените да паѓа, тогаш мора да имате лидер кој што ќе дава наредби, затоа што во спротивно не се случува продукција. Во спротивно групата станува тажна, мизерна и луѓето наместо да имаат конструктивни игри, почнуваат да имаат глупави игри, оговарања, Facebook, што и да е губење време на работа и почнува да прават работи за кои што не се таму. Така да, главна карактеристика на лидерот пак, и пак ќе кажам, е огромна способност, е да се дадат наредби, наредбите да бидат сигурни, значи да немате колебање, ова или она да го направам. Е, морате да бидете јасни да бидат наредбите. Значи, јасни наредби во цел која што помага на групната цел и
да видите дека наредбите се завршени, дека се сработени. Жарко, кога зборуваме за наредби, некогаш ни доаѓаат слики, може би од луѓе кои што се ниско на скалата на емоции. Ето како баш тие луѓе кои што се наоѓаат ниско ни даваат наредби. Но во една од минатите емисии зборувавме за реалност, афинитет и комуникација. Веројатно дека идеална слика на лидер би била човек кој што ги дава наредбите да ги завршиме, а сето тоа со претпоставувам со висок афинитет. Точно. Кога ќе кажеме да даде наредби, сигурен сум дека некои од гледачите и више сика да наредби. Е нешто кое што лошо звучи. Кое што лошо звучи само по себе. Во минатите емисии зборевме на тема контрола и колку луѓето имаат отпор на контрола, но тоа е поради една едноставна работа. Сања, поради тоа што немаме цел. Ако знаеме стварно зашто сме дел од таа група, и ако можеме да се сложиме на целта која што групата има, и ако таа цел на групата е цел во која што ние сакаме да учествуваме, тогаш сме под своја одговорност таму. Тогаш ние сме направили избор да бидеме таму. И секако дека, кога ќе кажам наредба, наредба во овој смисол, гледайте, било каква наредба, дури да е лоша наредбата и грубо дадена, е подобро отколку да не му дадете наредба на човекот. Но тоа е најниското ниво на лидерство, така да кажам. Замислете ако имате лидер, кој што едно целите на лидерот е емоционално да ги инспирира луѓето. Гледа, значи, тој треба да биде изворна инспирација за нив. Не може некој кој што е лош, кој што е лјуд, кој што е критичен постојано да ја инспирира. Тоа не е возможно. Значи, целта на лидерот е да ја креира енергијата, позитивната енергија за целата група. Лидерот е тој кој што самиот е да толку мотивиран од целта која што има, да едноставно не може да заспи од што ја сака целта и што сака да ја постигне целта. И кога ќе дојде во групата, едноставно неговиот ентузијазам станува заразен за другите, за да почнат да го следат. Кога збориме за лидер, збориме за таков тип на лидер. Значи, лидер кој што е конструктивен, кој што е креативен. Во една од минатите емисии зборевме дека разбирањето се состои од три компоненти. Од афинитет, комуникација и реалност. Афинитетот е оваа скала која што гледаме тука. Знаете, афинитетот значи ентузијазам, расположеност, конзерватизам. Колку имам афинитет за некого јас? Колку сакам да сум со некој човек? Афинитетот значи степен на допаѓање. Колку сакате да бидете заедно во просторот со некого? Гледате, кога имате некој човек кој што е лидер, ако ви дојде со насмевка и ви се обрати со убави емоции, секако дека е нешто кое што е пожелно да го имаме како квалитет на лидер. Затоа што и самиот вработен, самиот човек кој што сме назначени да го водиме, едноставно ќе се чувствува убаво во нашето друштво. Човекот кој што е лидер мора да биде способен добро да комуницира. Фактички, гледате, не е лидер некој кој што има чин или некој кој што има раководна функција, не значи дека е лидер. Тој е раководител. Но лидер е некој каде што се вкрстуваат комуникациите. Колку пати во групата ќе имате човек кој што сите сакаат со него да зборат. Гледате, таму идат комуникациските линии. Тоа е точката каде што се вкрстуваат сите комуникациски линии во групата. Гледате, тоа е лидер. Човек кој што знае да искомуницира, кој што знае на убав начин да им го, да ги мотивира преку убава комуникација и со таа комуникација да им објасни зашто оваа цел на групата е битна и како неговата улога во групата е многу важна за да се постигне целта на самата група. И третата компонента, рековме дека е реалност. Реалноста фактички значи согласување. Гледате, кога имате афинитет, согласување, имате комуникација. Значи, ако се согласиме на нешто, секојаш можам да најдам убави работи кај мојот вработен на кој што можам да се согласам. Убаво изгледа, фине, на секогаш на време. Имаме толку работи кои што можеме да ги потенцираме кај еден вработен. Гледате, се согласуваме со тоа. Не мораме се согласиме со нешто кој што не се добри карактеристики, но секако мораме да даеме потврда, валидизација на убавите работи кои што ги има некој кој што работи со нас. И тоа му покажува дека се согласуваме со неговото постоење. Со убавите работи кои што тој ги има, убавите особини на неговиот карактер. И кога имате лидер кој што тоа ќе го препознае кај вас, кога има висок афинитет за вас, кога има убава комуникација за вас, вие сакате да сте со тој лидер. И сакате да го следите тој лидер не за тоа што така ви е дадена наредбата, него поради тоа што тој ви инспирира, поради тоа што сакате да му помогнете, поради тоа што едноставно во него гледате нешто кое што сакате и вие да го постигнете.
Гледате, тоа е инспирација. Тоа е нешто кое што секој лидер треба да го има. И замислете, ако тој ви даде наредба со такви позитивни емоции, па тоа не ни звучи века како наредба. Така? Така да, кога ќе кажеме наредби, тоа значи дека треба човекот да ги даде со висок степен афинитет, да има реалност и да има реалност за тоа што, што го прави. Самиот лидер треба да знае дали тоа што го бара од луѓето е нешто што е изводливо или не изводливо. Самиот тој треба да има разбирање за она што го бара од својата околина. И сето тоа треба да го бара со преубава комуникација, каде што и тој може да слушне за проблемите на луѓето, може да им даде совет и едноставно да биде пријател на сите ни. Септаназал делува брзо, по само 5 до 10 минути, ја штети лекуваносната слузница. И повторно можам лесно да дишам. Септаназал помага при затнат нос и лекува. Почитувани Скопјани, за големиот празник 2 февруари 2016-та, за прв пат во Скопје со целовечерна представа доаѓа најмокниот, најхрабриот и најоригиналниот балкански стендап комичар Педжа Бајович во Домот на РМ во 20 часот. Феноменалниот Педжа. Два часа ќе ве смее до плачење со својата комедија од тога. Картите набавете си ги веднаш онлайн во Купи карти за се или на рака во Пола Југотон по цена од 300 денари до 15 јануари. 400 денари до 1 февруари и 500 денари на празник. На втори. Педжа Бајович во Скопје, Македонија. На втори. Брррр. Е, сега можам да умрам во Македонија. Стоп за двата типа на кашлица. Со Хербион сирупите против двата типа на кашлица. Хербион. Два типа на кашлица. Различен пристап. Главоболка, затнат нос, кашлица, болки во мускулите, покачена телесна температура. Совладајте ги настинката и грипот со Кафетин Колд. Кафетин Колд содржи витамин С. Пред употреба внимателно да се прочита упатството. За индикациите, ризикот од употребата и несаканите дејства на лекот, консултирајте се со вашиот лекар или со фармацевт. По кратката пауза се враќаме и продолжуваме со карактеристиките на лидер. Верувам дека го задржавме вашето внимание, го привлековме и дека ќе останете и понатаму со нас докрај да проследите денешната откриени тајни. Жарко зборуваме за лидери, меѓутоа честопати можеме да приметиме во колективот во кој што работиме, во кој што се наоѓаме, дека некогаш лидерот си ги превзема сите одговорности уврски сам на себе, па ќе ги заврши работите кои што можеби би требало и некој друг во групата да ги заврши, и така лидерот се преработува, завршува се што треба, додека другите пијат кафе, оговараат, седат и го губат бесполезно времето. Зошто е тоа така? Па ќе видите дека гледате лидерот е некој кој што е научен да работи. Не знае да седи. Сака да земи и да сработи работата, но тоа е како карактеристика индивидуална него. Гледате, пак ќе кажам, лидерството е поврзано со технологија за групи. Значи, вие не можете во групата да направите вие да бидете индивидуалец во самата група. Значи, рековме дека главната карактеристика на лидерот е да им дава наредби на луѓето и да види дека наредбите се сработени. Зато што иначе другите луѓе не се дел од групата, гледате, тој ќе им даде наредба, може би луѓето не знаат како да ја сработат работата, не трпелив е лидеров, сака он да им помогне и на некој начин ги заобиколува нив и почнува да им ја сработува работата која што не е негова, него е работата на остатокот од тимот. Гледате, за некој тим рековме да може да работи, да биде ефективен, треба секој да знае како да се сработи работата. Тука спаѓа обуката, да го обучите некого, да имате внимание да му покажете повторно. Поради тоа што долгорочно, ако цело време го заобиколувате некого, му ја сработувате работата на тој кој што треба да го водите, тогаш фактички немате стабилен човек кој што е стабилен во работа. Ретата стабилноста на луѓето на работата доаѓа од нивната сигурност, а сигурноста доаѓа од знаење. Мора да го обучите човекот како да ја контролира работата или задачата како да ја сработи која што сте му ја назначили како лидер. Значи, вие му назначувате нешто и ако тој не знае да ја сработи работата сега, подобра инвестиција е денеска да го научите како да ја сработи, затоа што утре, заутре
години, понатаму ќе знае како да ја работи, вие нема да мора да работите таа работа. Колку често имате еден човек кој што го заобиколува некого и со години ја работи работата која што воопшто не е негова. Но знаете што? Тоа е сепак дел од проблемот со умот. Ние зборевме многу често во предходните емисии дека имаме дел од умот кој што го викаме реактивен ум. Така? И многу често во тој реактивен ум се снимени, не многу често, во тој реактивен ум се снимени исклучиво негативните работи кои што не се имаат случајно во нашиот живот. Негативни искуства, негативна контрола, начин на кој што не контролирала околината кој што можеби не била во ред. И многу често луѓето имаат, и пак ќе кажа на некој начин, е и неразумност само по себе, што не сакаат да ги користат луѓето кои што ги имаат во групата. Видите, морате да сте волни да ги користите луѓето во групата. Ако луѓето не ги користите, не викам да ги искористувате, да ги користите, тоа значи да ја сработат задачата за која што се назначени, затоа што ако не ја работат луѓето работата, не се чувствуваат тие добро. Гледате, човекот се чувствува убаво на работа кога тој се извршува должноста за која што е назначен, поради тоа што сработената работа е таа која што ни дава гордост. Воспротивно, не се чувствуваме убаво ние. Воспротивно, не ни мислиме дека лидерот е добар. Затоа што ние доаѓаме на работа и групата се распаѓа на тој начин. Гледате, доаѓате, сите си муабетат, имате нешто за кое што различни комуникации кои што воопшто не имаат никаква врска со тоа за кое што луѓето треба да се на работа и луѓето се чувствуваат мизерно. Но пак ќе кажам, главната цел лидерот кој што има е да ги насочи луѓето, да им го насочи вниманието на нивните задолженија и да го сработат тоа што треба да го сработат, за да може да се постигне целта на самата група. Но пак ќе кажам, имаме поради тоа што имаме реактивен ум, поради тоа што имаме дадени негативни искуства, се обидуваме да ги заштитиме другите луѓе, можеби од нешто што ние сме го искусиле, се обидуваме да не ги преработиме, ние да им ја сработиме за нив работата и мислиме дека сме супер, уствари не сме. Тоа е главната грешка која што еден лидер може да направи. Жарко, колку често лидерите паѓаат на тестот сакајќи да бидат сакани од околината, на некој начин поради тоа стануваат малку поблаги и млаки во давањето на наредби кои што треба да се извршат и да бидат завршени за да се постигне обстанокот на групата. Точно така, фактички ова претходно прашање за кое што зборав е еден од начините како лидерот сака да биде сакан. Ја ќе ти помогнам, ја ќе ти завршам работата, не мораш ти да ја работиш работата. Знаеш, иди си на пауза, ја ќе го средам тоа за тебе. Тоа никој не го сака од вработените. Не иќе човекот кога дојде на работа да пие кафе и да безделничи. Сака да работи, сака да го сработи тоа за кое што е таму. Колку повеќе работи, колку повеќе има продукција, колку повеќе го сработува тоа за кое што е таму, толку по-горд се чувствува, без разлика што може би ќе остане подолго или ќе му треба повеќе време да го сработи тоа. Затоа што гордоста наша исклучиво доаѓа од продукцијата. Но имате лидери кои што, пак ќе кажам, се млаки, се не сакаат да дадат намера. Земете еден пример, со имате некој може би диригент кој што сака да го направи делото од оркестрот, едноставно да биде перфектен кога ќе го имаат концертот. Едноставно бара да се дојде уште еднаш на проба и уште еднаш на проба. И може имате дел од оркестра кои што протестираат и неќаат, па кај сега екстра проба ни ставивте, ама зашто сега уште еден сат? Има и такви луѓе, така? Но, и тие луѓе, на крај, кога ќе го добијат аплаузот од публиката за перфектно изведеното дело, се луѓе кои што го сакаат диригентот и кои што ќе речат секоја чест за тоа што успеа да не обедини, да не скоординира, да не натера на повеќе работа, поради тоа што гордоста, пак ќе кажам, доаѓа од продуктот кој што треба да го направиме. И гледайте, еден лидер кој што само сака да им се допадне на другите луѓе, никогаш нема да биде лидер. Гледайте, луѓето не ги следат тие што им се симпатични околу нив или кои што им се пријатни. Па ќе кажам да не едам погрешно сватен. Една од карактеристиките на лидерот кое што ја кажавме, рековме дека треба да има висок афинитет за луѓето, да има добра комуникација. За да го постигне тоа што го сака со висок афинитет, со убава комуникација од луѓето. Тоа е идеален лидер. Но, пак ќе кажам, во дадени ситуации имате работи каде што работата налага да барате повеќе од луѓето кои што ги водите. И некојаш луѓето имаат дадени негативни емоции, негативни реакции. Треба да бидете волни да ги стрпите нив, но треба да бидете волни и да им кажете дека во ред,
тоа е што е. Идеме понатаму да сработиме работата за која што сме дојдени. Тој е прав лидер, затоа што лидерот, пак ќе кажам, главната работа му е да направи работата да биде сработена, не да биде оставена работата до пола, поради тоа што на тој начин групата не обстанува. Кога и во спротивно имате луѓе кои што сакаат да бидат сакани, тоа нема да го направат. Ќе почнат да прават компромиси, но тука ја ставаат на цедило и самата група. И на крај пак работите се свртуваат против него затоа што луѓето нема се задоволни затоа што не ја сработила работата која што треба. Еден лидер секако има многу карактеристики, како што напоменавме, ова беа можеби едни од најважните, секако најважното е да се даваат наредбите и да се заврши работата како треба со сите заеднички сили, а не само еден да работи, а другите да гледаат и да пијат кафе. Ке можеме ли ние накратко на самиот крај да ги кажеме и останатите карактеристики кои што еден добар и успешен лидер ги поседува? Да. Првата и можеби едно од, пак ќе кажам, најважните работи кои што секој човек сака да ја види кај својот лидер е компетентност. Тој да покаже компетентност дека знае како да ја сработува работата која што се бара од него. Гледате, лидерот мора да има знаење во врска со темата за која што ги води луѓето. Ајде да земеме еден диригент, можеби кој што не се познава работата, ако не е компетентен, како другите луѓе ќе го следат? Мора да биде компетентен, мора да го знае тоа што го бара, затоа што тоа му дава контрола врз самата група, затоа што групата разбира дека тој знае повеќе од нив. И кога знае некој повеќе од нив, групата е волна тој да ги води, поради тоа што знае дека со неговото знаење ќе ги однесе на прав пат. Компетентност е една од главните карактеристики што секој лидер мора да има. И не само компетентност за својата работа, туку да биде компетентен и за организација. Затоа што кога почнуваме да зборуваме и да навлегуваме во полето на групата, пак ќе кажам, групата е на преубава активност од која што човекот може да црпи многу задоволство воколку ги знае правилата на групата. Но во групата имаме работи како што се одговорност, назначување на одговорност, задачи, давање наредби, организираност. Како групата да организираме за да можат сите тие индивидуалци во групата да функционираат како колектив, да функционираат како едно тело. Гледате, тој мора да го има и тоа знаење во врска со самата организација. Мора самиот тој да има високо ниво на дисциплина и етика. Ако барате од некој друг да има дадено ниво на етика и дисциплина, мора да сте волни да го имате преди се тоа кај вас. И не можете да имате дадени оправданија ако имате високо ниво на етика, затоа што оправданијата фактички не покажуваат неодговорност. Е денеска не успеавме ова да го направиме поради тоа што многу врнеше. Денеска не успеавме ова да го направиме поради тоа што имаше многу гужва во сообраќајот. Гледате, тоа се оправданија кои што многу често не ни помагаат да дојдеме до самата цел. Гледате, лидерот точно треба да знае кој проблем е вистински проблем за кој што може би да има толеранција и кои работи се едноставно оправданија кои што воопшто не им помагаат на групата да обстанат и да продуцира. Значи, тоа точно треба да знае кои проблеми се проблеми кои што се реални и кои што може, но пак ќе кажам, дури и кога имаме такви реални проблеми, тој секогаш ќе најде решение за тој проблем. Гледате, лидерот секогаш размислува во насока на решение и никогаш не прифаќа оправданија. Секако дека комуникацијата, поради тоа што би имал добра комуникација, би можел да ги натера своите луѓе кои што ги води да видат, идеални услови зборим ова, самите тие да видат како овие работи кои што мислат дека се препреки се само оправданија да не се заврши работата. И треба да е волен да ги мотивира да ги надминат тие препреки. И една од главните, пак ја кажам, карактеристики на лидерот има многу, но главната карактеристика на лидерот е интензитет кој што го препознаваат луѓето кај него, и цел. Видите, кога човекот има цел и интензитет има голема кон остварување на таа цел, луѓето тоа го препознаваат. Тоа е магнетот кој што ги води кон лидерот. Ентузијазам кој што станува заразен кон својата цел. Значи, гледате, луѓето ги следат оние кои што ги почитуваат. А почита е препознавање на инспирација, кој имате некој кој што ви инспирира, така? Значи, кога некој ви инспирира, вие го почитувате. Цел, ма ја гледате целта, колку ми е јак. Гледате храброст кај него. Гледате, лидерот е човек кој што мора да е храбар. А за да се заврши некоја работа, бара храброст. Во една од минатите емисии рековме дека многу често луѓето не преземаат одговорност затоа што се плашат од последиците. Што ако не испадне како што сакав? Видите, лидерот има таа храброст да ги превземе чекурите и да биде волен, да биде обвинет самиот тој
за можниот неуспех. Така да овие се карактеристики кои што секој еден од нас ги има и може да работи од нив, на работи на нив за да ги подобриме. И пак ќе кажам, лидерот е некој кој што мора да има познавање за умот, мора да има познавање за емоциите, мора да има познавање за тоа како луѓето размислуваат. И е некој кој што треба да има поголемо познавање, така, од остатокот. Така да секако дека одговорност наша е да дојдеме до вакво стекнато знаење за да можеме да застанеме на таа позиција на лидер. Желко, јас верувам дека ние денеска со нашата емисија допринесавме кај гледачите да видат кои се најважните карактеристики на еден лидер и како можат со своите постапки, со своето однесување кон својата група и луѓето околу нив, со кои што може би секојдневно работат и соработуваат, да поработат на овие карактеристики и секако да бидат успешни во својата задача и во остварувањето на целите на групата во која што припаѓаат. Секако, голем број на карактеристики поседуваат лидерите, ова беа оние најважните на кои што секојдневно треба да се работи. Вие сте тука во нашите емисии, во секоја наредна емисија се разбира на подучување на нови особини, нови карактеристики и нови начини на подобрување на секојдневието и верувам дека и со денешната секако дека успеавме на гледачите да им дадеме совет како да го подобрат својот живот во опкружувањето со своите најблиски. Точно е. Значи, добриот лидер има уште многу, многу позитивни карактеристики кои што немаме време да ги спомнеме. Волен е да контролира работи, треба да биде волен и тој самиот да биде контролиран од групата и така натаму. Значи имаме многу карактеристики кои што лидерот ги има, кои што не успеавме да ги опфатиме, но јас само сакам да нагласам дека колку е интересно и колку е убаво да членуваме во групи и колку задоволство добиваме да сме дел од група. И моето мото и мојата идеја и пораката што сакал да има пренесам на гледачите Сања и нашата цел е повторно да ја зголемиме свесноста на луѓето, се надевал дека успеавме на некој начин да ја зголемиме свесноста преку податоците и да ги замолиме и да посакаме нашите гледачи да бидат членови на што поголем број на групи, да бидат лидери во тие групи, да бидат лидери во семејството, да бидат лидери сами за себе и на некој начин што повеќе да бидат дел од животот и да искусат што повеќе среќа и задоволство. Жарко, јас ви благодарам за сето она што го правите за гледачите на телевизија 24 вести, за емисијата 24 од се срце, заедно секако со Откриени тајни, секој четврток. Ви благодарам за денешното гостување и секако се гледаме во веќе следниот четврток со нова интересна тема. Благодарам, Сања, благодарам за гледачите. Тоа беше се за денешната Откриени тајни. Верувам дека го задржавме вашето внимание и секако дека веќе ги препознавате добрите карактеристики на успешниот лидер и дека токму веднаш по завршувањето на денешната емисија ќе започнете да работите на подобрување на карактеристиките на лидерот кој што ги имате, верувам, сите во себе и на тој начин секако ќе постигнете обстанок за групата во која што секојдневно работите и се наоѓате. Верувам секако дека и доктор Жарко Коштич, генетичкиот консултант кој што редовно во нашата емисија ви ги открива тајните за подобар и поуспешен живот, ќе го побарате на социјалните мрежи на Facebook, секако на неговата страна и ќе воспоставите контакт за подобрување на вашето секојдневие. Тоа беше се за денешната Откриени тајни. Останете со програмата на телевизија 24 вести и бидете дел од 24 од се срце секој работен ден од 9 часот и 15 минути. Пријатно!